Во 23 октомври, денот на македонската револуционерна борба, делегација од Советот на општина Кочани, Сојузот на борците и од локалните партиски ограноци положија свежа цвеќе на споменикот на слободата и им одадоа почит на вековните стремежи за слобода и за обединување на македонскиот народ. По повод државниот празник, градоначалникот на општина Кочани Никол Чоилиев упати честитка до граѓаните во која се вели: Денот на македонската револуционерна борба е символ за континуитет на организирана борба на македонскиот народ за стекнување сопствена независна држава. На 126 годишнината од формирањето на Македонската револуционерна организација им одаваме почит на сите кои го вградија животот во македонската борба за слобода. Пораката на посветеност и целосна приврзаност кон идеалите од кои се раководеа револуционерите низ историјата, ја спојуваме со стремежите за стабилна, богата татковина со квалитетен живот за сите граѓани.